колективните договори за основно и средно образование да бидат подпишани до крајот на месец декември, реагираат од Синдикатот за образование и наука, откако Министерката за образование и наука Весна Јаневска рече дека ќе бидат подпишани кога ќе се создадат услови за тоа. Колективните договори пак за основно и средно образование треба да се подпишат до крајот на декември оваа година, од причина што согласно општиот колективен договор има нова методологија на пресметка на плати која што ќе почне од март 2025 година и треба просечната плата да биде основица со кој ќе се множи со коефициент на сложеност по работно место. Бараме до декември да се подпиша истерка да вика до крајот на мандатот, а може нешто и порано, кога ќе се создадат услови. Извинете, ама условите се создадени. Какви услови са ги бараме? Так. Еден е фактор кој што според нив нема пари. Меѓутоа тоа не е причина да не се подпишат колективните договори. Колективните договори не се само за пари и за плати, и за надоместоци на плати. Еден куп други работи содржат. Не е во ред една влада да подпишува колективни договори за кои не обезбедила средства за до крај на годината. Колективните договори ќе бидат подпишани во оној момент кога ќе бидат создадени услови за тоа, вели Министерката за образование и наука Весна Јаневска. Да, јас сметам дека правата на работниците треба да се унапредуваат, немам ништо против социјалниот диалог, но ние како Министерство за образование и наука немаме подпишано колективен договор за наставниците. Од тука јас кога зборувам за колективниот договор, само честно им кажувам на наставниците дека тој ќе биде подпишан тогаш кога државата ќе обезбеди средства. За разлика од минатата власт, која подпиша многу колективни договори, а обезбеди средства за исплата на платите на работниците само за половина година. Ништо друго во однос на колективните договори немам приговори, напротив ги почитувам и сметам дека треба да се развива тој социјален диалог, дека работниците треба да си ги добијат своите права, но повторувам и стојам на тој став дека не е во ред една влада да подпишува колективни договори за кои не обезбедила средства до крај на годината. Министерката Јаневска претходно поясни дека МОН е во минус 5 милиарди денари, но и дека не треба да има грижи бидејќи и со таков буџет ќе се обезбедат плати за вработените во образованието и да се исплаќа финансиска поддршка за учениците, но и да расте студентскиот стандард.